23-годишната Елена Маџова од Свети Николе во Турција води тешка борба за нормален живот. По успешно направената прва операција, таа го поминува процесот на рехабилитација, за кој треба поголема сума на пари. Да, повторно бараме на донации и помош за Елена. Моментално сме на физикална уште во Турција. Сега е потребно 33.000 евра за три терапии ни требаат за матични клетки и после требаат повторно за физикална околу 44.000 евра. Околу 77.000 евра е вкупната сума што ќе ни биде потребна да продолжи Елена со физикална. Нов апел за помош на Елена упати и градоначалникот на Свети Николе, Дејан Владев, кој на својот Facebook профил напиша: Ова е една, верувам, од најважните објави која сум ја објавил. Верувам дека секој еден од нас ќе го направи тоа што го направи пред некој месец. Ќе ги активираме сите ресурси и сум сигурен дека сумата заедно ќе ја собереме во најкус можен рок. Акцијата ќе започне со поставување со главна кутија за донации на плоштад и кутии за донации по сите фирми, продавници, бензински пумпи и секаде каде што може да се помогне. За краток период ќе бидат отворени пак и телефонските броеви за донации и трансакциски сметки. Да, има надеж, иде на подобро и идеме на подобро сега и ќе биде подобро. Елена Маџова доживеа тежок мозочен удар во Словенија, каде 3,5 месеци беше во кома, пошто лекувањето го продолжи во Турција, каде е извршена и првата операција.